Со денешниве две средби, борбата за третото место и големото финале, се комплетираше уште една успешна приказна за турнирот во мал фудбал Водици 2015. Значи, се прикажаа извонредни борби за првото место. Финалните натпревари го исфрлија онај кремот на малиот фудбал кој го има во општина Штип. Четири екипи кои што заслужуваат посебно внимание. Значи, тоа беа екипите на Мал Ајакс јуниори, екипите на Добри луѓе, екипите на Ел Тигре од Лозово, како и финалните натпревари со настап на екипата на Квембергер, кој покажа најмногу на овој турнир и сметам дека сосема оправдано го освојува првото место. Во дуелот за првото место помеѓу екипите на Квембергер и Добри луѓе славеше Квембергер со убедливи 4 спрема 0, додека третото место го освои екипата на Мал Ајакс јуниори, откако триумфираше над Ел Тигре Лозово со резултат 6 спрема 3. Покрај ова, се доделија награди и за најдобрите поединци на турнирот. За најдобар голман беше прогласен Дарко Денков, додека за најдобар играч на турнирот е прогласен Мартин Димовски. Турнирот во мал фудбал се организира традиционално 12-ти пат поред.